Општина Штип утре по втор пат годинава ќе врши прскање против комарци на целата територија. Третирањето ќе се спроведе во период од 12 часот после полноќ до 6 часот изутрина. Запрашувањето ќе го врши овластена фирма со апаратура за улова ладно запрашување. На овој начин ќе се уништат ларвите на комарците и ќе се спречи нивно размножување. Со дезинсекцијата ќе бидат офатени зелените површини во општина Штип, подрачјата по течението на реките Прегалница и Отиње, застојни води и подрачја околу каналниот систем на територијата на општината, урбаните населби и локалитети. Третирањето ќе се изведува со препаратот Аква Каотрин 2ЕВ со активна субстанца Делтаметрин и со препарат за активна со активен течен ларвицид. Во случај на неповолни временски услови, значи ветер, дожд и друго, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден. Воедно се известуваат пчеларите навреме да ги преземат потребните мерки за заштита на пчелните семејства. Во изминативе неколку години локалната самоуправа на почетокот на пролета редовно спроведува акции за дезинсекција против комарци. Освен прскање против комарци, општината спроведува и неколку акции за дератизација против глодари.